гледачи, добро вечер. Наш вечерашен гостин е господинот Јанко Бачев, инаку председател на Централното собрание на политичката партија Народно движење за Македонија. Господине Бачев, добро вечер и добре дојдовте и во нашето студио и добре дојдовте во Прилеп. Добро вечер. Јас би сакала овој разговор вечерва да го започнам со едно представување за вас. Кој е всушност Јанко Бачев, бидејќи и за партијата Народно движење за Македонија, а и за вас, јавноста многу не знае, меѓутоа и вие имате кандидатска листа, носител сте вие на кандидатската листа за изборниот Прилепско-Струмичкиот изборен регион, изборната единица број 4. Најпрвен да ве представиме на јавноста. Благодарам сега. Најпрвен да ги поздравам гледачите на вашата телевизија и се надам дека во минутите што следат ќе го предизвикаме нивното внимание на интересни теми. Еден од основните принципи во кои што ќе делуваме во периодот што седи пред нас, секако ќе биде на граѓаните на Република Македонија детално да им ги представиме луѓето кои што ја чинат оваа партија. Да ги кажеме нашите биографии, па да луѓето сами да оценат дали овие луѓе имат квалитет и капацитет да се справат со проблемите кои што произлегуваат од делувањето на една политичка партија. Инаку јас по професија сум дипломиран правник со положен правосуден испит. Моја потесна специјалност е меѓународно право и меѓународна политика, каде што во најскоро време треба да ја брана мојата магистерска теза на Правниот факултет во Скопје, а од мојот професионален ангажман, накратко можам да кажам дека по завршувањето на Правниот факултет во Скопје во 91 година сум работел како адвокатски приправник, адвокатски стручен соработник од 94 година во Министерството за внатрешни работи, каде што ги поминав така условно кажано сите скалила од инспектор, главен инспектор, па началник во МВР или по конкретно во дирекцијата за безбедност и контраразузнавање, а од Основачкото собрание на партијата и сум председател на Централното собрание на партијата Народно движење за Македонија. Што ве натера да се занимавате со политика, еве, во ова ваше представување, кој беше мотивот да почнете да се занимавате со политика? Вака сега, можам да кажам дека мотивот на луѓето кој што ја направиме партијата не е чисто од политичка природа. Може би сега пред луѓето вака што не гледаат ке прозвучи малку идеалистички, но јас најотговорно да тврдам дека мотивот со кој се нафативме да ја правиме партијата е многу подлабок и многу посуштесен. Јас, како што кажав, работев во една служба каде што секојдневно ние имавме бројни сознанија како да се справиме со проблемите во оваа држава. Но откога видов дека тие сознанија, особено последните што ги добивавме, видов дека постои едно сценарио за растурење на оваа држава. Сценарио кој што сега може би на почетокот ќе прозвучиме малку и песимистички во однос на граѓаните што не гледат, но тоа е една сурова реалност, едно сценарио кој што треба да се реализира некаде крајот на 2005 година, кога фактички се гледа крајот на оваа држава. Што значи, мотивот е чисто да направиме еден обид, да се помогне на оваа држава, да ги спречиме носителите на тие мрачни сценарија кои што се надвиснати над оваа држава, а што е поинтересно да кажам дека носители на тие сценарија се луѓе кои што моментално ги вршат највисоките политички функции во државата. Е, сега да кажем околу структурата на луѓето кои што се... Да, и кога е формирана вашата партија, релативно нова е во последниот период. Идејата за формирање нова партија се роди некаде ноември месец 2001 година. Ние фактички постоиме на политичката сцена од тој момент. Е, сега ние избравме една стратегија за формирање на партијата, одевме по еден обратен пат. Најпрвен сакавме да направиме една инфраструктура по Република Македонија, а отпосле да се експонираме во јавноста. Па така, тој план за реализација на правење на партијата се состоеше во неколку фази. Најпрвен од ноември месец 2001 до февруари 2002 година направивме една сондажа на мислењето на граѓаните на Република Македонија како е нивното мислење за актуелните состојби и дали има простор за формирање на еден нов политички субјект на политичката сцена. Па во тој првичен период од 34 општини се прошетаа 24. Мислам, репер за правењето на партијата не беше претходниот закон за територијална поделба, кога постоја тие 34 поголеми општини. И од тие 34, ние во 24, во таа првична фаза, најдовме луѓе кои што требаше да бидат носители на тие наши активности по тие општини. После таа прва фаза, на 27 март, во Скопје се свика еден работен состанок, во присуство на сите тие луѓе, во големата сала на собранието на град Скопје, каде што недвосмислена беше идејата од сите присутни да се направи партијата, пошто во наредниот период се дадава конкретни задолженија за формирање на иницијативни одбори. По наредните 60 на дена се формираат 23 иницијативни одбори, па така на 18 мај во Скопје се одржа основачко собрание, каде беа усвоени сите потребни документи, статутот, програмата, се избраа органите на партијата и пошто се поднесува документи до соодветниот суд во Скопје за регистрација.
Решението за регистрация го добивме на 17 юни и от кога формално правно постои партията. Инако свестно одевме без присутство на јавноста во силото овој период, бидејќи бевме свестни дека сите тие луѓе што ги имавме веќе на терен во тие 6-7 месеци кога ја правивме партијата, доколку ги експонирасме во јавноста, бевме убедени дека ќе најдат на најразлични притисоци од власта, па така може би малку медиумски не сме сега експонирани како што треба и како што посакуваме. Ново период што седи пред нас без разлика што е краток, околу месец дена, така сега најавуваме една поагресивна медиумска презентација на партијата и мислам дека ќе успееме да ја продреме нашата вистина до сите граѓани на оваа држава. Инаку фактички сега нас нема секаде во Македонија. Ние имаме 23 одбори и јас не гледам некоја партија освен овие условно кажано двете поголеми што може да каже дека има 23 одбори во државата. Е сега имаме уште еден проблем, најдовме на уште на почетокот на бојкот од државната телевизија. Тоа веќе јавно не беше кажано, бил дал налог од премиерот до генералниот директор на македонската телевизија до 15-ти да не оди ни една реченица за нашата партија. Па така сега во главно нашата презентација ја правиме на локално ниво. Еве како што кажавте, јас сум координатор на оваа изборна единица број 4 и вечерва со Прилеп го заокружуваме тоа представување на локално ниво, гостувано е на сите локални 7 телевизии во овој изборен регион, во Радовиќ, во Струмица, во Гевгелија, во Неготино, Кавадарци и еве вечерва во Прилеп. Рековте дека ги поминавте сите скалила во Министерството за внатрешни работи, дека бевте началник на Агенцијата за контраразновање, Дирекцијата за безбедност и контраразновање. Меѓутоа, формирањето на партијата веќе не е работно место. Дали би можеле малку да поразговараме околу ова и околу останатите притисоци кои ги имавте како лично вие, поради формирањето на партијата и како партија воопшто и другите членови? Ние пред 4-5 дена така имавме една пресконференција во Скопје и после таа наша пресконференција каде што гледачите можеа во еден дел да ги видат нашите заложби, бидејќи беа присутни и телевизии кои што имаат национални концесии како А1. Ние на таа пресконференција кажавме еден дел од тоа сценарио, што го спомнав пред малку за растурање на државата кој што треба да заврши некаде 2005 година. И одмам после таа пресконференција, после 2 дена ми беше испратено некакво решение за отказ. Тоа веќе зборува дека актуелната владачка партија е во една голема криза, да не кажам во една хистерична состојба, бидејќи на последниот состанок што го имале пред околу 20-тина дена, кога бил презентиран извештај за нашата партија, за теренски одбори што ги имаме, како што кажав, лично од премиерот бил даден налог до генералниот на македонската телевизија да не бидеме спомнувани на таа телевизија, а пропратно да се преземат повеќе така оценувачки мерки за маргинализирање на нашата партија. Па ние имавме многу непријатни ситуации, еве да кажам, пред 20-тина дена моја приведување во Увара Гевгелија и наши активисти при наша изборна презентација. Тоа беше една стварно комична ситуација, припадници на МВР да се апсат меѓу себе. Пред 10-тина дена имавме упат на 6 припадници на Увара Кавадарци во седиштето на нашата младинска организација, кога буквално била извршена рација, кога на седница на младинската организација млади деца по 18-19 години, наши активисти биле буквално приклечени за зид и со вперени лампи во очите и биле вршени со нив информативни разговори. Или случајот при моето гостување во Струмица на канал, мислам дека беше телевизија ВИС, со директни телефонски упади на телохранителите на шурата на премиерот во Струмица. Но мислам сите тие се ситни закани утени и ја можам вечерва слободно да им порачам еве од Прилеп за граѓаните што не гледат дека нема да не уплашат, бидејќи задачата што се ја поставивме мора да ја реализираме, бидејќи влогот е државата Република Македонија. Зошто, господине Бачев, толкав страф од актуелната власт? Видите, како што кажав, они работеат во насока, веќе имат некоја стратегија за растурање. Дали имате некои тајни адвети кои би ги употребиле против актуелната власт? Па ја ќе се осврнам на ова прашање, али еве можам и сега да кажам дека два основни принципи на кои што ќе се темели нашето политичко действување во овој период сега што ќе следи, ќе бидат да им ја кажеме на граѓаните на оваа држава вистината. Која крадеше, која лажеше и која растураше оваа држава во овие 10 години. И вториот наш принцип ќе биде истовремено да понудиме квалитетни решенија за надминување на сите овие негативни состојби. Нашата програма за неколку дена ќе излезе, ќе биде дистрибуирана во големи количини, граѓаните ќе може да ја прочитаат, да ги видат тие решенија што ние ги нудиме. Али како што кажав, тие два принципи се во меѓусебна корелација, најпрво ние мора да им кажеме вистината. Еве да го заокружиме овој дел од разговорот токму со партијата, уште едно прашање.
Како ќе одите на следниве избори, на парламентарните избори? Дали во коалиција со нека друга партија или пак ќе одите сами? Ние вака се како работи беа добри, како ако бевме задоволни од постоечките состојби, немаше и потреба да правиме партија. Бидејќи сме длабоко незадоволни од постоечките состојби, а што е најтрагично, постојат веќе сценарии за растурање на нова држава, ние на овие избори решивме да одиме сами. Бидејќи не гледаме со кого би коалицирале. Инаку да заволја на вистината, проблемите на оваа држава не се од 98 година. Проблемите на оваа држава се настана со чинот на самото самостојување од 90 година, но тие проблеми само се множија, се мултиплицира, а не се решава. И како секоја појава во животот, проблемите не може вечно да се таложат. Мора да доживеат своја експлозија, како што се случи во нашата држава во јануари месец 2001 година, кога отпочна војната. Инаку, наш главен адут на овие избори, пропуштив да кажам на почетокот, пред се ке биде структурата на луѓето кои што ја чинат оваа партија. Тоа најотговорно вечера можам да тврдам дека тоа се луѓе кои што се стручни, се способни, кои што успеале во своите бранши и кои што за македонски прилики се релативно добро ситуирани. Значи нема да им биде тој примарен интерес, личниот интерес за да влегуваат во политиката. Таа идеја на што не врзува сега е како што спомнав порано да направиме последен обид да го спречиме тоа сценарио што е надвиснато на државата. Или да бидам уште поконкретен, еве да го кажам профилот на луѓето преку мој личен аспект. Јас, како што кажав, бев на високо раководно место за македонски прилики со убава плата, како вработен со бројни привилегии, со бројни бенефици и можев мирно се седам во Министерство за внатрешни работи да гледам состојбите. Но, како што кажав, работев во една служба, каде што секојдневно имавме податоци и сега, седејќи на тоа работно место, ако не преземам ништо, фактички треба да бидам соучесник во растурањето на оваа држава. Бидејќи државата фактички пред очи ми се растура кога вие ги имате сите тие податоци, сите тие сознанија. А и само да се надобрзам на крајот да кажам дека сите тие наши настапи нема да бидат голи фрази, голи критики, него пред граѓаните на Република Македонија во нашата таа идеја да им кажеме вистината, дека не стапиме со факти, со докази и со конкретни документи, за да ја видат вистината. Една од поредките ретките партии кои имаат една голема бројка на жени во кандидатската листа, втора на листата, за прилеп, овај, односно за Струмичко-Прилепскиот регион, за изборна единица број 4, е Виолета Попуска. Зошто се определивте токму да задржите една бројка од повеќе жени во кандидатската листа? Ние, кога тргнахме да ја правиме партијата Народно движење за Македонија, основен критериум ни беше да анимираме стручни и способни луѓе, и кои пред се и над се си ја сака државата. Затоа ние можеби закаснивме малку со промоција на партијата, бидејќи одевме многу внимателно. Да селектираме луѓе по цела Македонија кои што стварно ќе ги врзува некоја идеја при зачленувањето во нашата партија. Инаку и приправењето на овие кандидатските листи, тој не беше основен критериум. Не водевме сметка дали луѓето треба да бидат од ваква или онаква религиозна припадност, припадник на оној или оној пол. Значи, тој законски цензус од 30% за учество на жени на таа кандидатска листа за нас беше воопшто небитен, туку вклучувањето на повеќе жени во нашата кандидатска листа е исклучиво на исполнувањето на тој критериум. Се работи за стручни и способни личности. И ние можеби сме можеби од редките партии кои што може се пофалиме дека таму во првите 6-7 места имаме 3 жени. Господине Бачев, на Македонија и се случи војна, се појавија паравоени единици. Границата со Косово, проблемот со границата со Косово се уште е актуелен, се уште е присутен и понатаму ќе биде присутен. Армијата и полицијата се заканува со штрајкови поради стандардот, нискиот стандард, ниските плати. Безбедносната ситуација е многу лоша во Македонија. Мисля, че дека вие сте најповикан да зборувате за ова. Дали имате сознание за се она што се случуваше во изминатиот период во Македонија, токму на овој план, на безбедносен план? Ова сега што и се пласира на македонската јавност во однос на